Добар ден, време е за одговорите на вашите прашања. Моето име е Јосиф и секој од вас кој што има намера и сака да направиме интеракција, односно да го најдам одговорот на прашањето кое што може би ве мачи, е поврзано со ете, здрав и активен начин на живот. Ask Јосиф е хаштагот, Ask Јосиф е мојот инстаграм профил на кој што можете да ми пишете во приватна порака или Коуч Јосиф на Facebook да ме најдете на фан страната и да ми поставите прашање. И се разбира, броевите на телевизија Телма се тука како опција да го направите истото. За денеска спремив 5,5 некаде прашање, затоа што петото некако се повторува. И првото од нив е доаѓа од корисничкото име на инстаграм профилот му е Jugo1skala101. Дали цигарите представуваат проблем при вежбањето? Југо, не мора да вежбаш, цигарите секако ќе ти представуваат проблем, но кога се работи еве за вежбање, ако сметаш дека твојата добра навика, тоа што вежбаш, ке компензираш со пушењето на цигари, многу се лажеш. Значи, дури може да биде и поопасно, затоа што пушачите и луѓето кои што пострастствено малку се во љубов со цигарите, имаат момент кај што нивната крв се згуснува поради материјите кои што отровните материји кои што ги земаат преку цигарите и при тоа протокот на крв не може да се обавува толку брзо како што се обавува при непушење. Од друга страна, пушењето цигари ги стврднуваат и ја намалуваат еластичноста на крвните садови, со тоа дополнително се отежнува протокот на крв, а што е многу потребно и важно кога може би човек е физички активен. Протокот на крв овозможува доволно кислород и доволно хранливи материи за да се снабдува телото со енергија и да можеш да го издржиш тренингот, така да дефинитивно не е во ред. И од друга страна, штети затоа што пушењето на цигари и се поврзува со придонесувањето на намалено лачење на тестостерон, хормон кој што исто така е важен за развивањето на мускулна маса, особено кај нас мажите. Така да, дефинитивно, мислам, не треба други факти и други зборови да употребуваме, за да ти е јасно и да си свесен дека цигарите и без да вежбаш секако се штетни, а и во случајови кога вежбаш се може би и уште повеќе. Следното прашање доаѓа од Фрос Јовановска и прашува дали е вистина дека женските треба да јадат помалку пилешко месо. Фросина, ако ме прашуваш за тоа дали количински помалку од мажите, да, затоа што и жените самите по себе имате помали потреби и калориски, следствено на тоа и протеински потреби во текот на денот. Доколку ме прашуваш заради тоа што ти е страв, да може би, затоа што има гласини и се поврзува дека јадењето на многу пилешко месо е поврзано со неплодност, но тоа научно не е докажано и реално треба стварно да претера човек со јадење на пилешко месо за да може би ете придонесе кон тоа. Од друга страна се поврзува и со тоа дека јадењето на пилешко месо придонесува за хормонален дисбаланс, за може би влегување на девојките побрзо во пубертет. Но не можеш да го окривиш пилешкото месо од причина што во било какво месо во денешницава многу често се користат и секс хормони, и хормони за раст, за побрза продукција на месата, така да не можеш да кажеш пилешкото е криво. И на крај на денот, влегувањето на пубертет порано на денешниве генерации, едни научници велат дека е поврзано со јадење општо на месо, други научници не се сложуваат со тоа, затоа немаме точно дефинирано дека да, ќе ти придонесе. И сепак, хормоналниот дисбаланс или било какво пореметување на метаболичките процеси е поврзано со неправилни навики кои што на долг рок се провлекуваат и не е поврзано со конкретен продукт кој што ти може би ќе го изедеш и ќе ти направи проблем. Нема продукт кој што прави проблем и нема продукт кој што решава проблем. Има само добри и лоши навики кои што создаваат или решаваат одредени проблеми, така да ја би ти рекол да не се плашиш за пилешкото месо и да го конзумираш, се разбира, во доволни нормални количини, па и секојдневно доколку е. Крстева долна црта Тамарец, следното прашање прашува дали целулитот целосно исчезнува. Тамара целосно ќе исчезне доколку целосно и трајно може би имаш навики кои што ќе ти помогнат во тоа. Генерално целулитот е видлив поради тоа што и најмалиот процент понекогаш на подкожни масти може да притисне на колагенските влакна, на сврзните ткива на кожата и при тоа да се појави таа неравнина која што особено на светло е изразена.
мислам дека имам зборувано неколку пати за целулитот. Она што каде треба да се провериш и да влијаеш најмногу, доколку имаш појава на целулита и при тоа внимаваш на исхраната и вежбаш, запраши се дали пиеш доволно вода, запраши се како си со овоше, особено со зеленчук, и запрашај се дали може би имаш некакви дигестивни проблеми, затоа што неправилната работа на дигестивниот систем придонесува за задршки на течности, за поизразена на изглед појава на целулит. Така да, тие се три работи и секако, како суплементација на веќе добра исхрана, омега-3 би ти препорачал, колаген и вежбање со тежини. Но ова не се трите работи кои што ќе те ослободат од целулитот. Тоа се само додатоци, значи самиот збор додаток, значи прво среди си е основата на исхраната и овие три работи прави ги, може ке си придонесеш. Кремите и третманите и масажите исто така може би ке ти допринесат, но се работи за целокупно усогласување на твоите навики, а не барање на само еден продукт или масажа или крема која што ќе те ослободи, а трајно и целосно сепак и покрај овие работи не може да се гарантира, затоа што некогаш и генетиката може да придонесе и знае да биде против вас. Но дефинитивно вреди да се потрудиш и сигурен сум дека во голем дел ќе си помогнеш. Блажевски Роберт го има четвртово прашање. Прашува дали млекото со намалена масленост е поздраво од обичното, односно со нормална масленост. Роберт, има и овакви и такви тврдења и гласини. Она што во посовремено и помодерно време се повеќе го докажува науката е дека тоа што ќе одбереме млечни продукти со мала масленост не си придонесуваме за нешто спектакуларно здраво да се храниме. Она што најголемиот страф од порано било дека високомаслените продукти придонесуваат за појава на холестерол, што се помалку се докажува дека е така. Од друга страна, телото е создадено од, тоест не телото, млекото е создадено од масен и воден дел. Колку повеќе има воден дел во млекото, толку повеќе е поголема количината на еден хормон кој што се вика IGF, што и не баш добро влијае за оние скокови падови на шеќер, односно на инсулин во телото, и тоа придонесува за дополнително можеби покачување на килограми, иако пак е тешко да човек сега до толку го претерано, во секој случај има тенденција да се зголемува тој хормон во телото. И друга работа е што обезмастувањето на млекото е веќе еден тип на процесирање на храната. И тоа значи дека нема баш исто да се однесува како и кога е со повисока масленост, колку низ повеќе процеси мине, толку по се оштетува структурата и не се однесува исто кога ќе го ставиме во телото. Така да, моја мислење лично е дека не треба да се секираш и да можеби бараш ниско маслени млека, јогурти, слободно оди си со стандардните и со нормалните, мислам дека ќе ти влијаат многу подобро отколку обезмастените. И Кико 777 и Иван 94 Скопје се последните двајца кои што речи си да ми постави идентично прашање и прашаа како до 5 килограми помалку за еден месец. Епа, дечки, нема формула, тоа константно ќе го зборувам и ќе го зборувам. Јас би ви рекол да, ете, да може би прво видите на Google, ете, може да најдете, практично ќе ви дадам совет, на Google може да најдете калкулатор како да пресметате ваши калориски потреби. И ако може би имате 2000 калории потребни на дневно ниво, направете еден дефицит од 400 калории, тоа значи дека 1600 калории во денот треба да внесувате. Тие 1600 калории гледајте да ги имате ни 4 до 5 оброци во текот на денот, при тоа пите доволно вода и јас би рекол можеби ако имате време од сабајлев метнете одреден кардио тренинг, дали тоа ќе биде трчање, дали ќе биде возење точак, дали можеби ќе испланинарите или ќе испливате, половина час на гладно, пошто ќе следува појадок, па редовно сме оброци на 3-4 часа и нормално пиење на доволно вода. Не е тоа формулата за како да намалите 5 килограми, но би можело да ви помогне да, ете, за еден месец намалите, доколку, пошто сепак, тоа е, не е некоја огромна количина на килажа која што ја побарувате, така да 4 до 5 би можеле со оваа стратегија да ги намалите, а доколку, ете, ви треба и некаква дополнителна помош и насока,
слободно обратете ми се и ќе се обидам да ви помогнам. Со вас двајца и завршуваме за денес. Ви благодарам на секого од вас кој што придонесовте и кој што ми поставивте прашање, бидејќи на тој начин ја богатиме и целата вредност на заедницава. Она што ми останува за крај е да ви посакам здрави животни навики, да ви посакам убав ден и да се видиме следната среда. Чао, чао!